Државата има три опции. Да ги повика младите кои демонстрираат седми ден поред и со тоа да покаже дека не вежбаме демократија само декларативно, туку и практично, или пак да демонстрира моќ и со заплашување да ги отфрли барањата, или пак во крајен случај, како и досега, да ги игнорира, вели Драги Змијанац, директор на првата детска амбасада во светот Мегаши. Представниците на власта да ги подржат младите, да ги сослушат и да разговарат конструктивно со нив, почитувајќи ги нивните ставови и мислења, или да се заземе позиција на моќ и со заплашување да ги отфрлат нивните барања, или пак како и досега да ги игнорираат. Последниве два начина се почесто се практикуваат од страна на државните структури, иако се многу поопасни и по сигурноста на децата и младите, бидејќи првиот начин кој се заснова на активно слушање и разговор, бара редефинирање на собствените улоги и на поимот на авторитет, бара вештини од страна на државата за комуникација и конструктивно решавање на проблемот, водење сметка на најдобрите интереси на младите и осетливоста на потребите на младите и нивните барања, значи еден класичен партнерски однос. А како одминуваат деновите и демонстрациите добиваат на масовност и поддршка и од граѓанскиот сектор? Ова треба да биде битка на граѓанска иницијатива, а не да се политизира, вели Змијанац. За нас исто така неповолко е важно да се спречи злоупотребата на овој случај во политички цели. Значи, не смееме како граѓански сектор да бидеме ставени во инструментализација или или разрешување на одредени партиски интереси. Ова треба да биде чисто граѓанска иницијатива, чисто да се крене гласот против бруталноста и структурното насилство. Инаку денеска, првата детска амбасада испрати писмо до владата во кое бара да се сослуша гласот на младите, да се разгледаат нивните барања и да се разговара со нив на конструктивен начин. Во спротивно, доколку владата не демонстрира дека има слух за младите и нивниот глас, тогаш самите ќе си бидат виновни за разочарувањето и гаснењето на надежта за воспоставување на култура на диалог.